Врнежите веќе престанаа насекаде, денес е сончево, времето, иако се уште студено, ветровите со северозападен ветер, сепак стабилно или претежно стабилно е, да кажам, во наредните денови, утре и во вторник, претежно сончево во најголем дел од земјава, само во западните делови ќе има повремено зголемување на облачноста, а на планините на северозапад ќе има услови за провејување на слаб снег. Во однос на температурата, значи утре и изутрина ќе биде најстудено, насекаде под нулата, од минус 7 до минус 1 ќе биде интервалот, минималните температури, меѓутоа понатаму утринските температури ќе бележат пораст, а исто така и дневните, бидејќи во наредните денови на подрачјето на Македонија ќе биде под влијание на јужно струење, тоа значи дека ќе имаме релативно високи дневни температури, никаде од 10 до 16 степени, зборувам за целата наредна работна седмица. Инаку зголемување на облачноста ќе има во среда, а врнежи од дожд ќе има во текот на ноќта кон четврток и во четврток предпладне, а потоа повторно ќе имаме намалување на облачноста. А дали имате податоци во однос на снежните покривки во на територија на цела Македонија, како се тоа? Па добро, на планинските, во планинските подрачја немаме мерни места, односно највисоко е Лазарополе и Мавровијанови, таму имаше 7 и 5 сантиметри соодветно, или и во Крушево исто така околу 5 сантиметри изутринава. Меѓутоа и на некои други места е забележана снежна покривка од 2, па дури во Скопје Петрове, значи 1 сантиметр. Во секој случај најмногу снег има на Шар планина. Значи во северозападните делови таму и врнежите беа најобилни, а и нормално тоа беше снег бидејќи висината беше таква за да бидат снежни врнежите.